Најмасовниот настан во Виница кој ги обединува Виничани од сите генерации на едно место ќе се одржи овој викенд. Станува збор за манифестацијата Тодорови трки, кои вообичаено се одржуваат на Тодорово сабота. И годинава интересот за учество е голем. До сега се пријавени над 300 учесници од сите генерации. Ќе се натпреваруваат децата од детската градинка, учениците од основните и средното образование, како и Здружението на пензионери. Присутните ќе се натпреваруваат во повеќе дисциплини, а речиси сите тие се дел од програмата со години. Ќе има и атрактивни дисциплини, како што се најпознатата теглење на јаже, трка во вреќи, носење јајце во лажица и така натаму и така натаму. Значи, сабота ќе биде еден убав ден, пред се ден посветен на хуманоста. Годинава наместо на сметката на општината, собраните средства ќе бидат дадени на оние на кои им се најпотребни. Ова е прв пат ваквиот настан да има хуманитарен карактер. Инаку, Тодорови трки во Виница за прв пат се одржале во 1926 година, а на иницијатива на градоначалникот Дончев повторно се возобновени 2009 година.